Почитувани граѓани на општина Неготино, православни христијани. Велигден е најсвечениот празник за христијаните и ја означува победата на вербата и животот над смртта. По тој повод, од мое лично име, како градоначалник на општина Неготино, до сите кои го слават овој празник, упатувам срдечни честитки со желби за добро здравје, среќа и успех на личен и професионален план. Во оваа убава прилика ги нагласувам моите искрени уверувања и заложби, сите ние заедно да продолжиме секојдневно да даваме свој придонес во создавањето напредна иднина на општина Неготино, во која ќе се потрудиме да продолжат да бидат присутни и да се надградуваат меѓусебно разбирањата, заемно помагање и толеранција меѓу сите граѓани. Овој празник нека го зацврсти единството и нашата верба, нека ја умножи љубовта и радоста помеѓу луѓето, нека дари рожби и повеќе деца во нашите семејства. Нека ни даде мудрост и сила да ги зацврстиме и унапредиме заедничките вредности на кои се развива нашата општина Неготино. Од оваа причина што суштината на Велигден е да веруваме, да не губиме надеж, да даваме и добиваме љубов и да простуваме, па токму затоа во пресрет на празникот нека ве понесе добрата мисла. Велигден нека ви донесе нова надеж, среќа, напредок и радост. Најубавите благослови нека ве допрат на овој ден и нека ви ја исполнат душата со радост и задоволство. Велигден е денот кога го славиме животот и ден кој не потсетува на потребата својот живот да го поминеме со исполната љубов и духовен мир, со почит кон семејството, но и толеранција и разбирање кон другите. Само во тој дух можеме да ја исполниме целта на сопствениот живот, но и да придонесеме благосостојба и напредок на другите околу нас, да придонесеме за просперитетна и духовно побогата општина Неготино. Христос воскресна, навистина воскресна, нека ни е честит и вековит празникот.